Евене повторно во студиото на Македонија денес, како што најавив и на самиот почеток, имаме чест да разговараме за една навистина убава работилница која што беше организирана во соработка со Сдруженијето за аутизам во мојот свет, подршка на амбасадата на Република Бугарија во Македонија и просветно дело секако со списанијата за деца Росица Другарче, Развигор и Наш свет. Арт терапија со деца за деца со аутизам беше организирана во едукативниот центар во зоолошката градина во Скопје. Токму за оваа работилница и за тоа што беше пресудно да се направи една ваква работилница, разговараме во продолжение со моите денешни соговорнички токму на оваа тема, делот организацијата и поддршката токму на оваа работилница. Пред се имам чест и задоволство да ви позакам добре дојде и добро утро на амбасадорката на Република Бугарија во Македонија, госпоѓата Даниела Боудинова. Добро утро и добре дојдовте. Добро утро. Чест е за мен. Благодаря за гостоприемството. Ви благодариме и вас. Секако тука е нашата Ксенија Трајчева од Просветно дело. Добро утро и за вас. Добро утро. Поздрав до сите што се ова утро со нас. И секако со нас е и Весна Стојановска од Сдруженијето за аутизам во мојот свет, кој што секако стојат позади ова арт работилница која што беше организирана во зоолошката градина. Добро утро. Добро утро и ви благодарам за поканата. Ја започнеме направим со вас. Од каде потекна желбата за една ваква работилница и што беше пресудно да се направи оваа соработка секако и да се изреализира еден ваков значаен проект за децата со аутизм? Да почнам од тоа дека Сдруженијето во мојот свет веќе 8 години работи на територија на Македонија, точно пред се основање будење на јавната свест и вклучување на децата со аутистичниот спектар на нарушување, значи во сферите на живеењето, значи да ги прифатиме такви какви што се, да ги вклучиме во сите, во се она што ние со типичен развој го работиме, го правиме. Тој начин на живеење да ги во тој начин на живеење да ги внесеме и децата кои што имаат аутистичен спектар на нарушувања. Многу често правиме вакви работилници од типот на арт терапија, музикотерапија. Често се прават настани се со цел да се разбуди свеста во Република Македонија дека овие деца треба да бидат прифатени такви какви што се. Од каде потекнува значи соработката? Соработката со Просветно дело и Бугарска амбасада се почнати многу одамна. Значи веќе неколку години они се наши партнери во сите настани, во сите наши обидувања да се направи нешто околу аутизмот во Република Македонија. Ние имаме многу проекти и благодарение на проектите што ги работиме со Бугарска амбасада, отворен е првиот центар за сензорна терапија во мојот свет, тој се наоѓа во Скопје. Веќе сме во план за отварање на нови центри кои ќе бидат на ниво на Република Македонија, значи во Охрид и Куманово, пак со поддршка на Бугарска амбасада, а просветно дело на сите настани кои што ги организираме почнувајќи од одбележувањето на интернационалниот ден 2 април, ден на аутизмот, новогодишните забави што ги организираме секоја година, вакви работилници. Значи, просветно дело е секогаш позади нас, со материјали, со поддршка, оно што многу ни е битно за спроведување на овие програми. Токму така, госпоѓа Боудинова, повеќе од потребни се вакви работилници, вакви настани каде што се вклучуваат и децата со аутизам, за да ете и нашиот свет биде нивни свет. Зошто токму се одлучивте вака несебично да давате поддршката? Ги гледате ли промените кои што се направени од почетокот кога започнавте соработка со Сдруженијето за деца со аутизам во мојот свет? Благодаря за поканата още веднаш. Благодарам за поканата. Има една поговорка. Отношението към малките деца, болните, отнесувањето към децата, възрастните и животните. Според това гледаме колко една държава е развиена. Почнаме от тази позиция. Помощта на Бугария. Подписването на договора за добри съседство. Започна договор за добри съседство. Ние сме добри съседи и важно е ранливите категории да ги помагаме. Посебно децата. Последните три години нашата помош уделяме средства за тези пионери организации. Одеше за пионерските организации, како нашиот свет и други организации, како и подложка на Просветно дело и други съдружници, колаборатори, како Зоологичката градина, Националната галерија, факултета по философија, факултетот за философија од универзитетот. И се опитваме да извршиме некакво полезно дело, полезно да правиме нешто корисно, најмногу за децата и родителите, да откликнат за
болни от Аспергер, от Даун, от аутизъм. Са сите болни от аутизъм. Голяма потребност. Така че ние така отделихме пари за тези проекти. Отделихме пари за тия проекти. Всяка година от 2016-та успешно въведат. Патронажа на съпругата на президента проекти, Иванов Майя Иванова. Сега госпожа Зорица заедно се стои въведена на председателът и на премиерът. Последната година за новогодишното празненство. Много е важно, че Мила Царовска е министърката, министърката за труд и социална. Учително министърът за здравеопазване. Министърът за здравство. Пряко ангажирани. Присъстваха на нашата прекрасна родилница на 3 юни. Интерес на децата болни от аутизъм. И даже не ги наричаме болни. Страдащи от аутизъм в различни степени. Както знаете, те не са на едно равнище. Но това е и социалната подкрепа, социалната политика, инклюзия. Да се погрижи за всички категории, уязвими за сите категории от обществото, добре, да се чувстват включени, защото тия деца ги станат възрастни и ще трябва да станат дел от общество. Така че се надяваме до година се надяваме се дека последната година за сега планирахме за сега проект от 100 000 евро за опит. Да се развие, да се оборудва такъв център, да се развие такъв център, както до сега тази година 20 социални пакети за семейства социално слаби. Социални пакети, аутизъм, да се направи всичко необходимо, за да се чувстват тези семейства защитени, част от обществото, семейство да се чувстват дел от обществото и се надявам дека да, прецизи како добро со сите односи и тоа што ете и вие како амбасада тука кај нас се грижите за потребите на овие деца кои што имаат потреба од нашата подршка и помош. А верувам дека низ овие проекти и вие ги гледате промените кои што се случуваат, прецизи кај родителите кои што имаат деца со аутизам, кои што секојдневно водат битка со надминување на оваа состојба. Па можевте ли лично да ги запознаете поголемиот дел од родителите кои што низ овие работилници доаѓаат и секако со една благодарност и кон вас како подржувачи на овој проект пристапува? Тоа е најтрогателниот момент да видиш родителите со момент, очите и вонењето на децата, плачат. Ра Златко и со всички останали и Маго Плюс, с колегите од просветно дело, когато видиме тази радост на децата, заедно со колегите ја гледаме радоста кај тие деца, кои ја гледат нашата помош. Ние ще направиме живот и здрави изложба последните дни, Весна знае, тя е процес на подготовка, за да може да се подмогне на друго детенце, което семейството му е потърпевшо, бащата е починал наскоро. Ние имаме, това да става един нетворк, планираме мрежа да създадеме и разбиране, мрежа за нудени помощ, но родители, защото които трябва да ги се грижиме за децата, но и за семействата. Отговорност към тях, така че обществото значи има отговорност кон нив и ние и понатаму. Јас ви благодарам што секогаш сте тука и помагате токму за овие ранливи категории на семејства. Просветно дело исто така несебично стои позади овој проект како издавачка куќа. Тука се списанијата за деца, Росица Другарче, Развигор, Наш свет, кои што беа дел од оваа работилница Мојот свет и Твојот свет. Како што каже и Весна, и вие долги години стоите позади нив и ги поддржувате. На кој начин секако допринесувате како издавачка куќа за подобрување на состојбата на овие деца? Просветно дело обществено одговорна фирма и тоа го тврдиме со одговорност за тоа што секогаш кога и кој да побарал помош од нас, особено кога се работи за децата, ние сме тука да излеземе во пресред, затоа што веруваме дека сите деца имаат право на детство какво што заслужува детето. Токму затоа и се вклучуваме во вакви проекти за да им помогне да им го направиме светот поубав, повесел, пошарен, со сета онаа продукција која што имаме на располагање, но пред се со ликовните материјали. Затоа што просветно дело, ликовните материјали чисто застапники се материјали кои што ги имаат сите европски перформанси, што подразбираат безбедност, нетоксичност, лесни за употребливо. Затоа што децата со аутизм се толку различни, што навистина не можеме да знаеме кој е дете, кој афинитет ќе го покаже. Имате деца што умеат навистина добро да цртат или да моделираат, затоа што аутизмот е таков каков што е, него не можете да го предвидите. Меѓутоа можете да се изненадите од тоа како децата ќе навлезат во самата работилница, како ќе се отворат себе си према нешто што ќе ги инспирира да работат и да творат. Ние со години донираме исписанија и постери и ликовни материјали за штетениците на Мојот свет, затоа што веруваме дека тоа е терапија. Дека мозокот е, знаете, најкомплицираниот наш орган и никогаш не знаеме како тој ќе изреагира. Но кога станува збор за децата со аутизам, тогаш навистина не знаеме што можеме да очекуваме. И навистина сме наиделе на многу интересни нивни креации или се инспирираат од тоа што ќе го видат во списанијата. Реагираат, значи отвараме еден нов свет кој што веруваме дека ќе им помогне да самите себе се откријат и да се насочат себе си. Затоа што аутизмот е состојба таква каква што е, тешка е за семејствата каде што има дечиња, затоа поддршката е многу потребна.
да се овозможи барем дел од тоа време поминато заедно да биде убаво, релаксирано, среќно и децата да заминат со насмевка кога ќе се разделиме. Да, сите чувствуваат кога се дава љубов несебично и кога се посветува внимание, особено децата кои што ете имаат таа потреба од нас. Весна, оваа терапија секако беше организирана и реализирана во Зоолошката градина во Скопје. Да. Па може ли да ни кажете како тоа изгледаше и ете, дали сте вие задоволни од сето тоа како помина и пред се секако децата кои што беа дел од арт терапијата и работилницата и нивните искуства? Токму тоа сакав да потенцирам. Зоолошка градина е исто еден голем наш партнер кој што уназад години, значи со кој што уназад години се работуваме, го користиме едукативниот центар точно за овие арт терапии. Оваа работилница мислам дека до сега беше најуспешна од сето она што сме го правеле. Пак ќе се заблагодарам, значи, на финансиите кои ги одвоја или материјалите кои ги одвоја и Бугарска амбасада и просветно дело, бидејќи беше направена на највисоко ниво. Имавме многу деца, мислам дека имаше над 70-80 дечиња. Со нас оваа година беа и Маго Плус, тоа се дечиња од албанската популација со кои што соработуваме фантастично. Мислам дека овој тренд треба да продолжи, бидејќи многу е значаен за децата со аутистичен спектар на нарушување ради нивната социализација и интеграција. Ова е еден момент кога се дружат, значи прифатени се, сите се однесуваат онака како што треба да се однесуваат, значи ги прифаќаат, тоа е основата за едно дете со аутизам да биде прифатено од средината во која што живее. И мислам дека ќе продолжиме и понатака. Токму и на таа тема баш сега веќе и почнуваме преговори околу еден нов проект или нов настан, како да го наречам, тоа е новогодишната програма која што следи. Значи треба веќе да се почне да се организира. И на таа тема веќе зборуваме, значи со нашите партнери, се уште немаме одредена локација, меѓутоа набрзо ќе имаме информации на таа тема и мислам дека уште повеќе деца ќе бидат вклучени во таа програма. Ние сме тука секако да следиме и да информираме јавноста за сето тоа што вие несебично сплотени го правите за децата со аутистичен спектар на нарушување и верувам дека оваа ваша соработка ќе продолжи се во цел на подобрување на состојбата и на децата и на нивните семејства и како што вели насловот мојот свет и твој свет да не правиме разлика помеѓу овие деца, но ета колку се вклучуваат тука пак и останатите деца кои што ги немаат овие проблеми во тоа начинот како тие да ги прифатат. Сметате ли дека како издавач, како ќе просветно дело, може да делувате и на останатите деца кои што се нивни другарчиња? Тоа е многу важен момент, затоа што децата треба да знаат дека сме истино и различни и да се прифатиме такви какви што сме, да си помагаме. Најважниот момент е да се развива она хумана димензија, дека кога некому е потребна помош, треба да му дадеме помош, а не да го исмејуваме или да се шегуваме со него. Тоа е всушност подигањето на таа јавна свест од мали нозе. Затоа што кога ќе станеме возрасни, треба да знаеме како да ги прифатиме другите околу нас. Токму затоа нови работилници, особено кога се прават во јавни простори, најдуваат тука дечиња кои што имаат правилен раст и развој и сваќаат дека и тие другарчиња се другарчиња со кои што можат да другаруваат во одреден аспект или да реализираат заеднички цели, како што е творењето, цртањето, пишувањето и така натаму. Јас ви благодарам што во утро бевте заедно со нас, госпоѓа Баудинова. Верувам дека исто тоа што го работите овде, дека се работи и во Бугарија, каде што исто така и државата се соочува со истиот овој проблем, со надминување на оваа состојба, па верувам дека тоа искуство и овде како пренесувате. Да, само едно дополнение, апсолутно сте права. Само што нешто да додадам. Имате право, имате право и кај нас има дополнение на това, че Македонија сте пак екстрена кандидат за членство во Македонија е членка за е многу важно во социјалната глава 12, когато ви предстојат преговори по поглавието 12. Најпочетокот право да ги покрива категории хора уязвимите децата, болните, возрастните също са предмет на договаряне. И покриването на критериите в този сектор е много важно. Така че Македония вече стартирала своите инициативни дейности благодарение на такива пионери, отговорни хора, включително и медиите,
за да бъде популяризирано това, защото да бъде достъпно всички да реализират този проблем, с който трябва страната да се справи, както и ние имаме същото. Да се справи. Како што и ние. Ви благодаря уште еднаш, Весна, Ксения, госпоѓа Баудинова, за сето ова што го правите. Тука сме и понатаму да ја следиме вашата работа. Накратко, Ксения, сакавте само да најавите уште еден настан кој што го организирате од Просветно дело на Крајшне со времето. Просветно дело е партнер на една литературна манифестација за деца, Сред ви подјаворите виде Подгорец, која што овој викенд се одржува во Струмица. Струмица ќе биде центар на детското творештво, од цела Македонија доаѓаат дечиња, најнаградените, најуспешните ќе бидат таму, а самото отварање е замислено како една приказна за животот и делото на Подгорец. Покана до сите овој викенд да бидат со нас во Струмица. Ви благодарам. Ги каниме сите оние кои што сакаат, а секако и понатаму ја следиме вашата заедничка соработка, се со цел за подобрување на состојбата на лицата со аутизам. Уште еднаш голема благодарност за сите. Благодариме. Драги гледачи, тоа беше и разговорот кој што беше посветен на арт работилницата Мојот свет и твој свет за децата со аутизам, која што секако во соработка со Сдруженијето за аутизам Мојот свет, поддршка на Амбасадата на Република Бугарија во Македонија, издавачката куќа Просветно дело се случи во Скопје. Секако нивната соработка продолжува и понатаму, се со цел подобрување на состојбата на овие лица. Ние тука правиме пауза, а по паузата секако повторно во студиото да го најавиме балетскиот спектакл на сцената на Македонската опера и балет. Повторно секако ќе имаат можност љубителите на балетот да го погледнат Клеопатра на 14 и 17 и бидете со нас и во продолжение.